процедура, дали има кредибилитет, значи, било кој од вас да кажува? Јас лично за мене сметам дека имам кредибилитет. Тоа е лично чувство и прашање на одговорност и на морален и личен кредибилитет и интегритет. За другите не можам да одговарам. Јас кажав од кога сум член на Судскиот совет, тоа што го посочувате и од политичките бомби е за некој друг претходен период. Критиките од меѓународната заедница за изборот на судии и претседатели на судови не се однесува за периодот после 2014 година. Единствено, неаргументирано, во извештајот на Здружението на граѓани Институтот за човекови права, без никакви аргументи, беше напишано во еден од нивните извештаи дека провеува дека изборот се врши политички. Јас, мене не ми е познато дали некој, можеби некој е во романтична врска, не знам, а сепак треба и сепак и судии и колегата Нанев, иако повеќе милува како професор да се претставува, е судија, умереноста е доблест кај судиите, треба да биде, затоа што во судница може да настанат било какви ситуации и треба секогаш да ја контролира ситуацијата, така што сметам дека и емоциите треба да си ги контролираме сите. Значи, правото и одговорноста на секој член на Судскиот совет е како ќе гласа. Е, сега, согласно Законот за измени и дополнувања на Законот за Судскиот совет, тоа ќе треба јавно секој да го каже и да го образложи зошто така гласа.